Имавте можност да слушнете дека во денешно Евангелие се зборува за големото страдање, упорност и вера на оние што верувале дека ќе дојдат до Господа Исуса Христа. Имено четворицата луѓе носеле еден фатен пријател со се неговата постела. Залудно се туркаа низ многобројниот народ за да се доближат до Господа, па кога не успеа во тоа, тие се качија на покривот од куќата, го отворија покривот и низ покривот со напор и мака ја спуштија постелата на болниот пред нозете на чудотворниот Искрител Христос. Голема била нивната вера, а Исус, кога ја видел нивната вера, му рекол на патениот: Синко, ти се простуваат гревовите твои. Господ не ја слушнал исповедта на оние што го носеле болниот, но ја видел нивната вера. Христос може да ги види и најтајните задочини од човечките срца. Ова е прекрасен пример како според верата и по молитвите на другите можат да се извршуваат чуда и во нашите пријатели и нашите близки. Затоа треба да се молиме едни за други. Иако оние што го донеле патениот најмногу сакале да го видат него телесно здрав, Господ Исус Христос најнапред сакал болниот духовно да го излекува и да го ослободи од гревовите. Тајната на Христовото лекување е во духовната чистота. Он најнапред вршил очистување на совеста и простување на гревовите, а дури потоа следува телесното оздравување. На ова чудо завидувале и негодувале еврејските духовни лидери, фарисеите и книжниците, бидејќи Христа не го сметале за спасител, туку го сметале за измамник и затоа велеле дека кули на Бога, но всушност нивните погани усти го навредувале Божиото име. Господ Исус Христос веднаш не направил видливо чудо. Зашто? За да го нагласи невидливото чудо и да ја докаже неговата вистинитост, за да докаже дека најнапред ја исцелил душата од гревовите, а потоа телото од парализата. Христос рекол: стани, земи ја постелата своја и оди. Болниот станал, дури и товар на себе носел и здрав си заминал. Тоа е уште еден доказ за чудото. Доколку некој се лекува подолго време, него ќе му треба долго време да проводи, не може да носи товар, но ова чудо е вистиното и затоа овој и заминал потполно здрав, носејќи дури и товар. Со ова се покажало дека Христовиот збор е делотворен како оној збор Божи на почетокот, при создавањето на светот. Кога Бог само со еден збор, немојта ја претвора во сила, Бог со еден збор неможното го прави можно, неостварливото отварливо. Ако нашата вера е голема, тогаш со Божја сила се менуваат сите закони на природата. Ако нешто за нас е неможно, тоа за Бога е можно. Значи, нашето спасение, нашето здравие, духовно, телесно, зависи од нашата вера во Бога. Ако имаме вера само колку едно синатово зрно, тогаш можеме и планини да преместуваме. Почитувани, оваа недела христијанската црква му ја посветува на Свети Григорий Палама, светилнику на православието, тврдино на црквата и учителу, убавино на монасите
неповедлив поборнику на богословите, чудотворче Григорije, Слово Светогорска и проповеднику на благодата, моли го Бога непрестајно да ги спаси нашите души. Ова активна, посветена на Григорije Палама, православната црква ја пее на богослужбите во втората недела на Великиот пост, посветена е на човекот кој неколку децении пред падот на Византија изврши научна синтеза на исикажбот. Тоа е старо предание на Созерцателното монаштво на Источната црква. Победата на неговото учење во византискиот 14 век православната црква ја смета некако триумф на некаков посебен облик на мистицизам, туку како победа на самото православие. Потврдата на паламиното учење од страна на црквата, порасната од чисто монашка традиција, има вечна и универзална вредност за сите нас како христијани. Нека ни е за многу години недешниот празник, нека ни е насилнош богослужбата, молитвите наши упатени пред Бога да бидат услишени за многу години.